Bome kele bre gledaj. Dime Tasovski. Jurovski. Perantić. 2009. na Evropsko. Nikofer Blagojević. 98. Bube Mladenovski. Ben Palas. Kobi Osmica. Moja trap je prvi od koncite što im... Durantula. Da bidam jet set, ni meta za ova je dres od Regljač, to ne, ti ti ozijani ove. Što ne je vored, ja sam HC, HTG Underground, pišu vam ideje rapi bez da bidem na duvan. Sean Kempot, DJ Goce, pozdrav. Da li se na ujamemo hramot na košarkata ili kaj Toni doma? Ova je negovata kolekcija od NBA, od evropski i od makedonski dresovi. Stvarno impresivna kolekcija. I poraka do našite košarkari, nemoj da se pravite zvezdi koji će pobarat dres da mu dajete na večer. Ova je slobodni frlanja, ne dajte, slobodni frlanja, vtora sezona. Ova je slobodni frlanja. Dobar den dečki, šesta epizoda slobodni frlanja, direktno od Ohrid. Najizvidnički sme, plažata je pozdje nas, koji gubi se frla u jezero, so zatrčujanje, so se pljački. Se šalam, ke vidimo što ke se dešava. Denešnjot gostin. Човекот што е најголем колекционер на дресови во цела Македонија, на кошаркарски дресови, играч, тренер и што уште не, Антонио Савески. Сврти го тој, сврти го тој дрес, сврти KG. Како сте, момци, вие? Хвала на поканата. И што? Само да кажеме, и овој дрес што го носам на Стеф Кари е дел од колекцијата на Антонио. Ако се прашувавте, од кај ми се тие дресови што ги менјам во секоја епизода, еве го човекот што помогна на слободни фрлања. Денес биваме у епизода. Тони, на твој терен, во Охрид. Па може ќе се пробаме, па ќе видиме кој што кажа во најавава, кој ќе губи со си дрес. Со се пљачки во езеро. Во езеро. Идеме ако не загад, ќе отурниме со сила. По 10 слободни, момци. Тони, прво прашање, представи се на публиката на слободни, кој е твојот прв доприс со кошарката? Кошарка се почнува од мали нозе, сите знаеме. 5-6 години имав кој почнав на тренинг, имавме локален клуб што се уште постои, таму почнавме сите, пошто само тој беше во то време. Колибри. Колибри се вика, да. Ја јам играм во Колибри на летен камп. Да, имавме камп и правевме порано, прави во Грција и во други места. Па почна се со дресови, па нивниот дрес уште го чувам, само не можам да го најдам кај ми е моментално, тој ми е прв, а овој ми е прв купен дрес од мојот фамилен играч. Иначе, да знаете дека Кошов е 3-15. Да. Не е 3-5. Ма ние сме добри шутери. Тоа прашање, Тони, кажа дека Гарнети е првиот дрес. Дали ти е умилен, дали ти е умилен играч? И колку дресови број моментално колекцијата на најголемиот колекционер во Македонија? Се разбира. Прв дрес, умилен играч, умилен тим. Остани хатери брчка, брат. Моментално имам преку 200 сигурно, не ги имам избројано, али после ќе видиме во кадар кој ќе ме дома да ги снимим. Тони, кажи ми за дресовите, дали се како ги нарачуваш, од каде ги добиваш и дали се оригинални NBA дресови? Вака сега, имам и од NBA и од Евролига, имам и од наши тимови, се е нарачано или од страна или од играч, некои се оригинални, некои се фейк, тоа сите знаеме нормално. Не можам да кажам дека се сите оригинални, ама се трудам во поголем број да се такви. Четврто прашање. Што мислиш, дали Карл Ентони Таунс може да биде наследник на Кевин Гарнет и да го повтори неговиот успех? А да, ако има добри играчи, кои што сега овие се Едвардс, ако остане тие, уште две сезони мислам, ама тоа ще може да е и касно. Тоа ще може да е касно за него. За сепак за други играчи со мона млада екипа, мислам дека би имат поубав успех годинава, дека ќе играт плейоф, моје мислење. Тоа е интересно што младите екипи што ќе развијат добри играчи три четворица, ета како Карл Ентони Таунс, Едвардс, Д'Енджело Расел. Пример во Оклахома знаеме што се деси со Дурант, Вестбрук и Харден, израснаа заедно, станаа играчи, игра и финале, ама не успеа да освојат. Веројатно и со Минесота би можело тоа да се деси ако работат во таа насока. Па се надевам дека ќе имат успех, затоа да не навивам само до април. Се надевам да навивам до јуни, до финале. Брзо време дека Минесота ќе ги гледаме и у јуни. Пето прашање за Тони, пет помилени или најдобри кошаркари од НБА на сите време? Айверсон, Джордан, Леброн,
Kobe i Garnet. Шесто прашање, играчот со број 6 од Атланта, нашиот Перо Антич. Тони го има на тетовирано на ногата. Кажи ми, Тони, од каде, која е причата позивавате тоа? Не се сеќавам добро, а мислам дека 2001 година градски парк. Тој Диме Тасовски и Гечески некој надпревар имаше ревијален, па нешто куцаја се смеја, остана како посебна фаца кај мене. Па после со интернетов, со конекцији и такви ствари, видов кој го пратев цело време од Олимпијакос, веќе без пропуштена утакмица од него, и си донесе тоа да го истетовирам. Братот Матео ќе среди видеоа до вторник, а ние имаме седмо прашање за Тони. Тони, до пред некој време дел од КК Охрид како тренер. Кажи ми, дали се пронаѓаш во улогата на тренер и дали планираш да продолжиш со тренинг? Па искрено сакам да видам да помине летово, да одмориме малце, охриѓаниве ние, од вас копјаниве. Па после ќе видиме, а желба голема и најголема е да водам јас екипа, пошто бев помошник во КК Охрид и бев тренер на неколку младински генерации. Осмо прашање. Тони, гледаме дека имаш и добар шут. Си играл баскет до 18. Кажи ми, што се случи, зошто прекина и дали може би го одбра тренерството затоа што не успеа во играњето и дали повеќе би сакал да бидеш играч него? Искрено, неупорноста тоа го направи пред се. И после оние муавети и се повредив јас да не беше коленово, може ти играв и во Евролига. Тоа ќе го кажам со коленото, е класика. Да, ме удри коленово, јас да видиш како бев удрен, врска нема, не бев упорен. Тоа што луди години, сааш да излегуваш, сааш журки. Тоа си донесе тоа, пореален одговор, аз мислам дека реално, не реално, реално така е. Ја на 17 прекинав да играм, зашто се заљубив. Секој си носи последици свој. Тони не промашува. Брат, кажи ми за македонските кошаркари. Имаш држано и индивидуални тренинзи, гледаш цело време кошарка, како што кажа, не пропушташ на тревари. Кои ти се омилени и кои мислиш дечки млади македонски кошаркари што им може да имаат добра светла иднина? Плејада млади играчи, Марко Миловановиќ, Андреја Кимовски, Сајловски, Златески, Наумовски, ќе се најдат сви миња, Викса, Давид, Лејсон Зекири, сите тие момци. Валентино Карамфиловски. Десето прашање за Антонио. Очекувам пораз денеска во Охрид, бидејќи погоди 7 од 9 и е моментално јакото. Тони, за дресовите да кажем уште еднаш, која е бројката што сакаш да достигнеш, која е твојата цел околу тоа? И сега малку не ругаш една скопјаничава, ама ќе ти простиме, кажи ми дали има некоја понуда и дали има некоја, да речам, шанса во Скопје што би те натерала да се преселиш од Охрид. Ето ти 1000 за почеток, до 100 беше најтешко, па до 1000 ќе стигне брзо со оглед на тоа дека сега имам 200 и нешто. Неофицијално 200 нешто, а за понудите и за работите во за баскетот и за Скопје, чекам, отворен сум за понуди, да се имам 2. Дали сте знаеле дека Кевин Гарнет е првата NBA звезда што е тредувана за 7 играчи? Прво прашање за Ники. Како влијаше популярноста после песната? Кај се брат на Facebook сум на брат и ден дена се пее, тоа е Evergreen во рапот во Македонија и влијаше така што да кога ќе ме сретна децата на улица сите ми мафта ми кажа кај се брат на Facebook. Шала на страна, да мене позитивно, Антонио, ако ти е тоа прашањето, и има заслуга и таа песна и рапот, мојата рап кариера за ова што денес кажа слободни фрлања. Ама уште ни клеан да научиш ти да слободни и секој да окей. Прашање број 2. Во која младинска школа имаш тренирано баскет? Тренирав прво во МЗ-та, почнав кај нашиот, па може да го кажам, еден од најголемите тренери за младинци во Македонија, Драган Василов Цевка. Нека почива во мир. После играв во Торус, МЗ-та се претвори во Торус. После играв во Вардар, освоив 2009-та М16 титула. И после тоа, како што кажав, на 17 се заљубив и прекинав. Прашање број 3. Од кога почна да си судија?
Да, иначе и сум кошаркарски судија, кој што некој од вас знаат. Судам од 2012. Значи, Зоран Николовски, мој добар пријател, наш делегат, ми предложи, вика, Никле и така, вика, си на факултет, нема што да праиш. Дој да судиш, ајде, викам, ќе дам, ќе судам и така, моментално во втората лига у Македонија, си судим, судија педар. Ама не промашуваат судиите слободни. Пролом вода за најдобрите шутери. Прашање број 4. Дали имаш во план наредна сезона ми дајш уште една техничка? Не сум ти дал ни оваа, не лажи. Не сум ја тој со техничките. Не сум ја тој со техничките, у принцип сум смирен дечко. И на Тони технички нема да му дам. Три од четири. Прашање број 5. Дали може да ти имаш некоја дома колекција со мали дресови? No, не, би сакал да имам, ама немам, имам само од Коби Брајант дрес. Имав порано кога тренирав од Шакил О'Нил, одале најверсано, треси ме греди, ама тие се некаде по шкафови излитени, може и фрлени, така да би сакал да имам. Прашање број 6. Сакаш социјалишта и патики или бос ке скокаш? Изгледа ти ке скокаш со сепљачки кој шо се вели во Охрид. Ајде, посака топката, драги гледачи. Ова е моето игралиште на Извиднички. Јам прашање 7, пошо веќе почна да ми е страф. Ајде, мора да се концентрираме. Вака, сега најде да промашиш да ти. Прашање број 8, пошто си од Скопје, алду ти ривали работниш кемзе. За кого си? Нема да лажам, али тоа беше порано, па тренирав. Значи да не мислат сега дека, пошто сум судија дека нешто правам дистинкција меѓу двете. Кога судам сум 50-50, играв земзете, навивав земзете, во лименката на утакмици, не се знаеш што се дешава, многу јаки утакмици, али сега сум фит. И тоа ќе се докаже со кошот без коски. 10-то прашање. Дали може да ти се тресе трачината дека ќе скочиш во вода? Не ми се тресат ни клема на клач, се знае. И нема да влагаме заедно у езеро на 8-8, ќе играме баскет до 3, за да се решиме. Ти сам ќе влагаш. Ајде! 8-8, драги гледачи, ќе се реши над преварот во баскет 1 на 1 до 3. Тони, пошто си ми гостин, прва твоја. Ајде! Овој леап не се брани. Диват шут. Не знае на лево усмири го. Ни дизна кличка. Ти намерно ме умори со словом. Решавачка ме моја. Ајде,
Мојата љубов, ја уби љубовта во мене, престана да бидам дете, дам на пред да станам полнолетен. Немој плејс од центар, дека. Не ми рептен, ме боли со кој ден кој потекјан. Пензионери да ти ја. Бегам длабоко во себе, трагам, а не знам што барам. Бескари, а? Стрес нам со рап кој е верен, мојот рап, мој пријател еден, колко е веден, на најниско сведен, катам ем серен, а не толку е спремен, пак да се кренем, визије херојот на новото време. Го решив у стилот на Стеф Кари. Тони, ово додам се ја цел Баку. Браво. Повеќе од се, но премногу е убаво за вистина да е. И кога речам ни душман да не осети, го мислам тоа за тоа што болот победи. Редко кој се вратил погледни, хат се джира поетерни, секакви се догледи. Во сакави видо, бог би даде поет кишар. Аутограф тајм! Не капираш него избрав ова стране, аз би да сум друго брате. Било што би освен улица, ни стризна на напас, пек него одрафа. По току кој има пра мене, иначе там за речи сум бил надарен од дете. Не се фалам, фалам. За братот Антонио ќе му даваме две маички Слободни фрлања, затоа што заслужи, за помошта со дресовите и за и за тоа што не пречекува Охрид тука на убаво место да се видиме, да се освежиме и да снимаме. Фала ти многу, брат. Момци, лайк, субскрајб и нарачајте од маички. Се поред, да, маичките се у продажба, кој сака може да се нарача, Слободни фрлања. На Инстаграм, кај мене, у инбокс, на Слободни фрлања у инбокс. Тони, уште еднаш, драго ми, што ми беше гостен у мојата епизода, у шеста епизода од Слободни фрлања. Те победив на баскет 3-2 со тројка као Стеф Кари и се идеме на плажа, брат. Ќе се реванширам. Со се пляцки села тумира, а без неа има пари, нема среќа, не е фраер, напротив е некој друг, размислува со тук рамен. Од кога е светов и веков е така, окото човечко премногу сака, премногу фарса, премногу лага, премногу магла, публико драга, но кому ли дава дјаволот шанса, ако не на такви